Папата Франциск на новинарите кои патуваа со него во папскиот авион на враќањето во Рим, изјави дека не бил воопшто изморен од тридневната посета на Бугарија и Северна Македонија. 82-годишниот папа рече дека е в чудо невиден од многу работи додека патувал ни светот, но оти две особено го погодиле во Бугарија и во Северна Македонија. Едно од нив, како што рече тој, била средбата со калугерките во спомен куќата на мајка Тереза во Скопје. Оджи ној сиамо абитуати а инсултарчи. Un политико инсулта лалтро. Un вичино инсулта лалтро. Anche nelle famiglie si insultano fra loro. Non oso dire che c'è una cultura dell'insulto, ma l'insulto è un'arma alla mano, no? Anche lo sparlare degli altri, la calunnia, la diffamazione. E vedere queste suore che curavano ogni persona come fosse Gesù. Краткоста на калугерките и нивниот третман кон сиромашните беше особено импресивна, рече тој, наведувајќи дека со нив имал можност да го види мајчинството на црквата. È una delle cose più belle trovare la maternità della chiesa. Oggi l'ho sentito lì. Ringrazio ai macedoni di avere questo tesoro la città di Skopje. Папата Франциск како второ импресивно искуство ја наведе посетата на црковната заедница во Бугарија која се грижи за 249 деца. La chiesa custodisce i bambini. Sono un limite. Devono crescere, sono promessa. E questo io l'ho vissuto molto fortemente. Ho sentito che in quel momento quei 249 bambini erano il futuro della Chiesa, erano il futuro della Bulgaria. Папата Франциск одржа заедничка служба за овие деца во Раковски. Тоа е мал град во Бугарија во кој живее најголемата римокатоличка заедница во таа земја. Во Бугарија има помалку од 60.000 католици. Инаку една од целите на тридневната посета на папата во Бугарија и Северна Македонија беше да ги подобри врските со православните цркви, како делото бидите на Ватикан за евентуално единство меѓу источните и западните граници на христијанството, кои се разделија во 1054 година.